Добро вечер. Централно издание на Дневникот на регионалната телевизија О2. Еве ги најавите кои го одбележуваат денешниот ден. Експерти од областа на новинарството и животната средина во посета на регионалната телевизија О2. Шеснаесети конгрес на Синдикатот за индустрија, енергетика и рударство. Пожар во кампот за бегалци на островот Лесбос. Експерти од областа на новинарството и животната средина, како и студенти од различни области од земјите офатени со проектот Регионална летна школа за биодиверзитет, денеска во посета на регионалната телевизија О2. Охрид е домакин на овој проект до недела 25 септември, а проектот е дел од проектот за заштита и одржливо искористување на биодиверзитетот на Преспанското, Охридското и Скадарското езеро. Учесниците на регионалната летна школа за биодиверзитет во посета на регионалната телевизија О2. Во овој проект учествуваат експерти од областа на новинарството и животната средина, како и студенти од различни области од Албанија, Македонија и Црна Гора. При сега морам да кажам да сум први пут у Македонија, одушевен сам вашом земљом, Охрид е прелеп, ваша телевизија е феноменална, многу ми. Морам да кажам дека сум прв пат во Македонија, одушевен сум од вашата земја, Охрид е прекрасен. Заинтересиран сум за заедничка соработка со вашата телевизија. Најголем проблем кога е Црна Гора во прашање е тоа дека нашата земја е еколошка држава, само на хартија. За жал екологијата не е разработена во свеста на луѓето. Има големи 4 црни точки во екологијата на Црна Гора. Потребно е да бидеме доследни и да им зборуваме на луѓето и да влијаеме на свеста на луѓето преку медиумите. Вистина е дека граѓаните и сите медиуми целосно во глобала се многу малку свесни за она, за оној биолошки и еколошки статус кој што го има целиот регион, особено Охридското езеро, па затоа сметаме дека ние преку оваа летна школа ќе придонесеме за зголемување на таа свест и за преземање на вистина многу посериозни мерки од оние кои што сега се во моментов преземани за заштита и одржливост на овој екосистем. And I'm from Albania. I'm 18 years old and I'm a new student in journalism. Јас доаѓам од Албанија и сум студент по новинарство. Сакам кога сум тука бидејќи има што да се види. Импресиониран сум од посетата во вашата телевизија. Особено беше добро да се види студиото за вести. Главна цел на оваа школа е преку новинарството од мој аспект да може да се накрене луѓето да соработуваат и да ја заштита животната средина. Овој проект во целост успешно се спроведува почнувајќи од 2012 година, кога и започна да се реализира. Целта на овој проект е да се создаде и да се поттикне соработката на земјите кои ги поседуваат трите езера – Охридското, Преспанското и Скадарското езеро, од аспект на заштита на животната средина и биодиверзитетот на трите езера. Okay, I'm the head of the scientific board. And my role is just to connect. Јас сум главната на научниот одбор. Мојата улога е да ги поврзам еколозите и новинарите. Јас очекувам новинарите да создадат простор за еколошки прашања во медиумите, а еколозите да сватат како новинарите работат и да ги пренесат своите мислења и да ги истакнат во јавност. Темите што ќе се работат на оваа школа ќе бидат објавени во медиумите во Македонија, Црна Гора, Албанија и во Дојче Веле. Оваа работилница се одржува од 18 до 25 септември. Проектот е планирано да трае до 2017 година, но надлежните искрено се надеваат дека ќе има и трета фаза која би требало да трае до 2019 година. Подобрување на правата на работниците во индустријата, енергетиката и рударството. Со таа цел се одржа 16-тиот конгрес на Синдикатот на индустријата, енергетиката и рударството во Охрид. Покрај за редовните точки се донесоа и други 4 резолуции за кои се залага овој синдикат. Зголемување на минималната плата и подобри услови за вработените во индустријата, енергетиката и рударството се барањата на Синдикатот на индустрија, енергетика и рударство во Република Македонија. Пецо Ристески, председател на Синдикатот, истакна дека покрај редовните точки од работата на Синдикатот ќе бидат разгледани прашања што се од голема важност за вработените од овие сектори.
Во Македонија имаме најниска плата. Тоа сите податоци што ги имаме и од регионот, и од Европа. Македонија најниско котира со минималната плата и таа плата што се зема, што се исплаќа сега, значи далеко е од она што значат потреби на работниците. И од тој аспект, значи, ние една од резолуциите денешни што ќе биде, бидејќи се ближат парламентарни избори, значи пораката ќе биде да апсолутно не може да остане оваа најниска плата, него мора се договори повисок. Обраќање пред учесниците на Конгресот имаше и Министерката за труд и социјална политика Фросина Ташевска-Ременски, која посочи повеќе прашања што барат посериозен пристап во социјалното договарање помеѓу синдикатите, Министерството и работодавачите. Да се борат гласно, да ги искажуваат барањата на работниците, затоа што само така можеме да направиме посредни вработени, да го обезбедиме нивното работно место, да не зависи од ничија волја од на работодавачите, туку напротив, да ги обезбедиме нивните работни места со гаранција дека ќе им ги подобриме и условите за работа и животниот стандард. На овој 16-ти конгрес на Синдикатот за индустрија, енергетика и рударство беа донесени 4 резолуции за утврдување на најниска плата, резолуција со која склучувањето на неопределен работен однос се скратува на 1 до 2 години, како и специализирани судски оделенија кои ќе се занимаваат со тоа судските спорови во сферата на работните односи да не траат предолго, како и барање при отпуштање на работници. Во Охрид се одржува конференција модели на ефективни политики за младинска работа, размена на регионални и ЕУ практики и диалог за развој на национален модел. На конференцијата учествуваат представници од Министерството за образование на Република Македонија, Оделението за соработка со граѓанскиот сектор при Генералниот секретаријат на Владата на Република Македонија, Агенцијата за млади и спорт, Центарот за образование на возрастни, Центарот за стручно образование и обука, Националната агенција за европски образовни програми и мобилност, како и од голем број младенски организации и мрежи на младенски организации од Македонија. Од страна на земите од регион, од регионов од југоисточна Европа, тука имаме со нас експерти кои што ја објаснуваат ситуацијата за регулирање на политиките во областа на младинската работа во Србија, во Црна Гора, во Словенија и во Хрватска. Како што кажав, фокусот е ставен на европските практики, моменталните трендови кои што се случуваат на ниво на Европската Унија. Истовремено, на конференцијата ќе бидат презентирани и дискутирани практични модели и алатки и позитивни примери со цел да се согледа кој би бил најдобриот пристап при развивањето на легислативната рамка за младинска работа што ќе одговара на тековните предизвици во Република Македонија. Целта е да се возможи простор младинските работници или пак младинските организации да ги изразат своите ставови, проблеми и предизвици со кои што се соочуваат во однос на признавањето на младинската работа, она со што се соочуваат на дневно ниво работејќи со млади луѓе, меѓутоа истовремено и да упатат барања како до Агенцијата за млади и спорт и останатите институции во однос на она признавање на младинската работа. Конференцијата се организира во рамки на проектот Обединети младински работници од страна на Младинскиот културен центар Битола и Креатив Скопје, а во соработка со Агенцијата за млади и спорт. Проектот е поддржан од Европската Унија во рамки на ИПА програмата по натамошно јакнење и финансиска одржливост на граѓанското општество. Денеска во Гостиварско се случија 2 одделни сообраќајни несреќи. Првата на автопатот Гостивар-Тетово во која беа повредени 3 лица, додека втората на патот Гостивар-Кичево во непосредна близина на Ново село, каде се повредени 2 лица, од каде едното со сериозни повреди на главата како и неколку скршеници. Покажаната помош во Гостиварската обшта болница префален е на Скопските клиники. За оваа вест повеќе податоци од колегата Боби Јанковски. Две сообраќајни незгоди денес се случија во Гостивар, првата во 15 часот и 30 минути на автопатот Гостивар. Тетово, каде учествувале 2 возила, имена Рено удира во задниот дел од Аудито, пошто куби контрола и завршува во полните лиги додека Аудито од ударот се искачува на заштитниот зид. Имаме 3 повредени лица, 20 болкач и 1 зрвен топ, кој се веднаш профилен и во обштата болница во Гостивара, кога жената лекарска помош, уште не се на домашна лекување.
Турат Незгода е еден час подоцна во 16 часот и 30 минути на магистралниот пат Гостивар Кичево во непосредна близина на Ново село, по која учествувале три возила. А од возилата два Мерцедеса, еден со охридски таблички, управуван од 63 годишен жител на Струга и 43 годишен турски државјанин кој го управувал Мерцедесот со скопски ознаки, како и друга кола која за среќа истата има само обработени. Оно што го добивме како изјава која не сакаше да зборува под нашата камера, бидејќи беше видно потресен возачот на третото возило, ни изјави дека Мерцедесот со скопски таблички кој го управувал турски државјанин го претекнувал на полна линија и директно удрил во Мерцедесот со охридски таблички кој се движел од Костивар кон Кичево. Ова ни го потврди и подпорол Марин Јосифовски, кој ни изјави дека возачот на Мерцедесот со охридски таблички има тешки телесни повреди на главата, како и многу скршеници, и веднаш е испратен на скопските клиники, додека турскиот државјанин е со лесни повреди и најверојатно ќе биде задржан на сослушување. За сега не се знаат причините, јавен обвинител и екипи на полицијската станица Гостивар извршија увид на двете незгоди, пошто ќе се утврдат причините и поинностите за предизвиканите незгоди. Четири лица се повредени во сообраќајната незгода што синоќа во 19 часот и 5 минути се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево во близина на бензинската пумпа Петрол. Четири лица се повредени во сообраќајната незгода што се случи синоќа во Охрид. Со тешки телесни повреди, скршеници на лева надколеница се здобиле 46-годишниот АЈ од Охрид, додека со лесни повреди се здобиле 44-годишниот ДШ од гостиварското село Горна Баница, 49-годишниот ГН и НТ 20 години, двајцата од охридското село Елшани. Повредените од местото на незгодата со возило на брза помош се пренесени во болницата Свети Еразмо, каде што се задржани на понатамошно лекување. Кај нас се примени тројца пациенти, двајца се со телесни повреди, со набиеници, односно контузии по телото, ни од награден кош и полесни контузии по екстремитетите, исто кај другиот пациент само по екстремитетите, и еден пациент со тешки телесни повреди, со набиеници и со скршеница на надколеницата. Пациентот е во стабилна општа состојба, се преземени се мерки за негова стабилизација на состојбата и во наредни ведена ќе биде извршена хирушка интервенција. Така да, мислам, сите пациенти се во стабилна општа состојба во моментов. Во сообраќајната незгода учествувале патничко моторно возило марка Мерцедес со гостиварски регистарски ознаки, управувано од сега повредениот ДШ, кој што по магистралниот пат се движело во правец од Охрид кон Кичево. Патничкото возило Југо Корел со охридски регистарски таблици, управувано од сега повредениот АЈ, и патничкото возило марка Ауди со охридски регистарски ознаки, управувано од сега повредениот ГТ, во кое што како сопатник била и сега повредената НТ. Патничките возила Југо Корел и Ауди по магистралниот пат се движеле во спротивна насока, односно од Кичево кон Охрид. Но незгодата дошла во моментот кога ДШ, возачот на патничкиот автомобил Мерцедес, на критичното место изгубил контрола и со возилото преминал на левата сообраќајна лента. Со предниот дел удрил во левата предна страна од патничкото возило Југо Корал, а потоа и во предната страна од автомобилот Ауди. На местото на сообраќајната незгода, по овластување на јавен обвинител, извршен е увид од крим техника и полициски екипи од полициската станица за безбедност на патниот сообраќај од СВР Охрид. За време на увидот имаше физичко регулирање на сообраќајот од полициски службеник со неизменично пропуштање на патничките и другите моторни возила. Во врска со престојното прославување на верскиот празник Мала Богородица, предвидено за ден 20 и 21 овој месец во манастирот Света Богородица кај Калишта, полициската станица од Струга ќе преземе повеќе мерки за безбедно одвивање на празникот. На безбедност на состојба на подрачјето, елиминирање на можностите за вршење кражби и други казнени дела, за нарушување на јавниот ред и мир, како и мерки за нормално одвивање на сообраќајот.
со цел создавање услови за нормално и безбедно одвивање на сообраќајот. За време на одбележувањето на празникот ќе биде воспоставен посебен режим на сообраќајот. Ограничено ќе биде движењето на моторните возила по регионалниот пат Струга-Радожда. Поточно сообраќајот на оваа делница ќе се одвива еднонасочно во насока од Калишта према Струга. Истовремено сообраќајот према Калишта ќе се одвива по магистралниот пат Струга-Кјафасан со користење на локалниот пат што од селото Франково води кон хотелот Изгрев. Заради безбедно одвивање на предвидените организацијски активности за достојна прослава на верскиот празник, апелираме на почитување на предвидениот сообраќаен режим и насоките на полициските службеници што ќе го обезбедуваат ова подрачје. Клучот на успехот како на професионален, така и на семеен план е развојот на емоционалната интелигенција. Со таа цел во нашата земја за прв пат ќе биде организирана работилница за нови трендови за развој на емоционалната интелигенција на менаџерите на стопанските и нестопанските дејности на која домакин ќе биде и градот Охрид. Се очекува на истата да присуствуваат еминентни професори. Емоционалната интелигенција представува една современа и нова психолошка парадигма, која што во академските кругови е особено голема. Покрај она што значи количник на интелигенција, посебно значајно за развојот на личноста има и емоционалната интелигенција на личноста, која што всушност се дефинира како разбирање на собствените емоции, емпатија, разбирање на емоциите на другите, контрола на собствените емоции, што всушност представува еден од современите начини за тоа како да излеземе накрај со предизвиците кои секојдневно се случуваат околу нас, вели психологот професор доктор Љупчо Кеверовски. Со таа цел во нашата земја и во градот Охрид ќе се одржат низа работилници на кои менаџерите во стопанските и нестопанските дејности ќе се обучуваат за овие нови трендови. Станува збор за една реномирана програма која што ќе имаат можност и задоволство да се репрезентира и да се презентира во нашите кругови, секако да се даде посебно значај, дури можам да кажам во некои држави и во наставните програми или сепаратни делови во курикулум ставаат така наречено емоционално опешменување или развој на емоционалните компетенции на учениците, понатака развој на емоционалните компетенции на наставниот кадар, на родителите, што на некој начин сите во една лалка или синдир придонесуваат за успешен развој на детската личност. Се работи за три работилници во Скопје, во Битола и во Охрид, каде ќе присуствуваат директори од Република Македонија, стручни соработници и други стручни експерти во таа област. Кеверовски вели дека на оваа тема академските кругови во светот веќе не дебатираат за тоа да и се даде значење, туку дебатираат со колкав интензитет тие треба да ја актуализираат. Емоционалната компетенција е на голема врата и во академските кругови, и во професионалното усовршување на менеджерите, а секако и во областта на образованието. И од тука можеме да бидеме сигурни дека овој тренд навлегува во Република Македонија и нас ни е чест да ги користиме позитивните искуства, посебно на вакви експерти, и мислам дека слушателите ќе бидат задоволни од она што ќе може да го чуат, а исто така да го применат во нивната практика. Ова прашање треба да се актуализира, односно да се унапреди развој на емоционалните и другите компетенции на личноста, посебно да се даде акцент на личните емоционални компетенции, на професионалните компетенции на лидерите и менаџерите, на различни организации, бидејќи секако е необходно да се истакне дека и покрај тоа што ќе имате висок количник на интелигенција, посебно е значајно и битно какви се вашите емоционални компетенции. Интерперсоналната комуникација секако е еден клуч за успех на личноста во семејството и на професионален план, додава Кеверовски. Привремената комисија за следење на медиумското представување на денешната седница реши да не поднесе предлози за прекршочни пријави против радиодифузерите до Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиуми. Според општиот заклучок на Привремената комисија се оценува дека информативните изданија на радиодифузерите биле главно неутрални, а медиумите се обиделе да обезбедат ставови од повеќе извори. Привремената комисија воедно ги повика медиумите да ги почитуваат законските обврски, да известуваат балансирано и да избегнуваат поистоветување на партија со државата.
Мониторингот на медиумите во периодот од 2 до 11 септември 2016 година покажа дека изборот на темите главно беше диктиран од обштествени настани кои се од интерес за граѓаните. Информативните изданија на медиумите беа главно неутрални, а медиумите се обидоа да обезбедат ставови од повеќе извори со цел презентирање на различни гледишта на јавноста. Во овој период медиумите се обидоа да ги издвојат новинарските жанрови, извештајот коментар, коментар односно осврт со цел јавноста да може јасно да разликува што е информација за настан, а што коментар односно став за одреден настан или тема. Укажуваме дека медиумите во иднина треба јасно да ги почитуваат и применуваат стандардите за новинарски жанрови и истите да ги означуваат, пишува во заклучокот на Привремената комисија. Привремената комисија го разгледуваше извештајот за известувањето на 18 телевизии и радиодифузери. Согласно методологијата, на 100 дена пред изборите се разгледува почитувањето на изборникот законник од страна на радиодифузерите, при што членовите кои се однесуваат на баланс во известувањето и поистоветувањето на партија со држава се разгледуваат во 10-дневни периоди. Во денешното издание на Дневникот од спортот издвојуваме. Ракометарите на Охрид во петок со почеток во 18 часот и 30 минути во Битола против составот на Еврофарм Работник ќе ги одмерат силите во дербито во втората рунда од Суперлигата. Ракометарите на Охрид во петок со почеток во 18:30 часот во Битола против составот на Еврофарм Работник ќе ги одмерат силите во дербито во втората рунда од Суперлигата. Овој меч ќе биде вистински тест за избраниците на Горан Андоновски. Во првата рунда гладиаторите лесно и убедливо го совлада составот на Работнички, додека Еврофарм Работник претрпе пораз од Пејлистер во градското дерби. Во продолжение на Дневников следува графички приказ на О2 Метеа. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте централното издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија, имајте пријатна вечер.